Општина Велес го доби сертификатот ИСО 9001/2008. Документот гарантира контрола и дисциплина во управувањето со документите и навремени одговори на барањата во сите области. Сѐ ова подразбира подобри услуги за граѓаните, бизнис секторот и институциите. Од Институтот за сертификација кој го доделува сертификатот со пофални зборови за целокупната работа на општината. Значи, критериумите се воспоставени во самиот стандард ИСО 9001 од 2008. Таму има навистина еден голем број на критериуми и оној што ќе ги исполни критериумите, но не само да ги исполни условите и критериумите, него треба да го исполни и начинот и квалитетот кој што ги поседува тој стандард. Врз основа на тоа се добива тој стандард ИСО 9001. Неколку месеци се врши анализа на исполнувањето на стандардите за добивање на ИСО сертификатот, низа критериуми во работењето на општинските служби, но и задоволството на граѓаните од услугите се пресудни за да се добие документот. Сертификатот, според градоначалникот Шадиев, значи признание за успешните работни активности на општинската администрација. Тоа значи дека нашата локална самоуправа ги исполнила сите оние високи критериуми што се поставени од страна на институтот. Едноставно, тука се разгледува не само работењето на локалната самоуправа, тука се гледа и задоволството на граѓаните, се испитува и задоволството на граѓаните од работењето на локалната самоуправа и сето она што е одлика на една локална самоуправа. Со ова продолжува трендот на работење во општина Велес, на начин како што работевме, препознатлив за нас во Република Македонија, како што работевме досега, и одсега истовремено да упатам благодарност на раководителот на институтот што имавме заедничка соработка во изминативе неколку месеци. До 2018 година сите јавни институции ќе имаат обврска да ги исполнат условите за добивање на документот. ИСО сертификатот 9001/2008 во моментов го поседуваат само неколку општини во земјава.